Се повеќе учесници во сообраќајот се жртви на незгоди и несреќи на патиштата. Бројот на повредени и загинати, како и материјалната штета е во постојан пораст, констатираа денес во Каменица од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот. Доминантна причина за предизвикување сообраќајни незгоди како во македонска Каменица, така и во останатиот дел од Македонија е токму факторот човек и брзото возење и управување на моторно возило под дејство на алкохол. Токму намалувањето на несреќите во сообраќајот беше еден од приоритетите на македонска Каменица во изминатиот период. Покрај поставување на хоризонтална и вертикална сигнализација, дел од превенцијата се инвестициите во инфраструктурата. Изградбата на сите паркинг простори кои што ги направивме, изградбата на тротоарите кои што ја зголемуваат безбедноста на сите учесници во сообраќајот, а исто така ги спомнавме и проектите кои што сега ги реализираме со граѓаните од селските средини, кои што го вклучуваат бесплатниот превоз, изградбата на патиштата, проектот кој што го планираме за изградба на постројки во селските средини. За зголемување на ефектот и подигање на сообраќајната култура и на возачите и на пешаците, Општина Македонска Каменица и Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот планираат и други активности. Во наредниот период, со поддршка на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, ќе реализираме голем број на сообраќајни едукативни проекти насочени кон сите групи учесници во сообраќајот, со посебен акцент на оние најранливите категории учесници во сообраќајот, како што се децата, пешаците и така натаму. Инаку, статистиките покажуваат дека 36% од возачите со 17 до 18 годишно возачко искуство настрадале во сообраќајна несреќа поради брзо возење. 24% од сите смртни случаеви во сообраќајните несреќи се последица на брзото возење. 63% од лицата на возраст од 16 до 20 години кои погинале во сообраќајна несреќа не носеле заштитен појас. 50% од младите лица од 21 до 24 годишна возраст кои настрадале поради брзо возење биле под дејство на алкохол.